Во последните 24 часа се направени 1529 тестирања, а регистрирани се 89 нови случаи на ковид-19. Во Скопје 39, Куманово 10, Дебар еден, Штип четири, Прилеп осум, Тетово еден, Струга три, Битола еден, Охрид четири, Кавадарци три, Гостивар два, во Струмица, Крива Паланка, Кочани, Македонски Брод, Пехчево и Валандово по еден нов случај, Берово три, Делчево и Кичево по два. Починати се седум лица. Денеска Институтот за јавно здравје регистрира 215 оздравени пациенти. Вкупната бројка на ковид дијагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 14.004. Бројката на оздравени пациенти е 10.722, на починати е 585, а во моментов бројот на активни случаи во земјата изнесува 2697.